Денеска во 17:30. Не заборавај да се сетиш на мене, овде умирам полека секој ден. Тешко нешто шо едно. Ај, перник, јастук, кревет, душек. Нос. Шо нос? Буричкање. Е, како да не буричкање? Светло, сијалици, неонка. Месечина, звезда и... Звезди, така, звезда. Допобро по вечер, мапа рипи, а па капа ко посипи. Супер. Пливање, борење, бокс. Борење, добро. Идемо напред. Ајмо. Петица. Молам. Паста. Петица. Ало. Петиција. Прсти. Ман. Ноќва пуатувам и никој не ме запира. Ама бе, мајсторе, што е ова? Тоа е подпис. Пајде бе, мајсторе! Векна или вектра или векта, шо реч? На бе зборуј. Века! Ветка! Ветка! Одлука, одлука! У суд одлука! Кутија! Одлука! Кутија! Одлука! Сурва! О, сурва! Ко? Сурва! Сурва! Лосерове! Не бе, сурва! Сурва! Брана... над... водно... ко... козле. Коз... козле, да, козле. Паштета! Ветерина! Паштета! Абе, не е паштета, ветерина! Автобус! Боже, провери, може веќе е време, заедно пак да се будиме. Не забора! Среќни луѓе! Најсреќното и највесело гейм шоу денеска 17:30.